Околу 100 изгубени персонализирани картички Скопска, најголем дел ученички, патнички, здравствени книшки, клучеви, детско ранче, патна торба. Овие предмети се наоѓаат во службата „Изгубено најдено“ на ЈСП Скопје, што функционира речиси 8 години во рамки на дирекцијата на Јавното сообраќајно претпријатие Скопје во населбата Автокоманда. Од ЈСП Скопје информираа дека најчесто се губат паричници, речиси сите без пари, со документи. Скопска, лични карти, здравствени книшки, ранци, торби од пазар, клучеви. Порано се губеле и мобилни телефони, а последен пат пријавен изгубен мобилен телефон е пред 2 години. Телефонскиот број за пријавување е 02 3 122 634 и функционира секој работен ден од 7 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути. Откако граѓаните ќе пријават на телефонскиот број, оставаат податоци, број за контакт и наведуваат што изгубиле. Доколку предметот се пронајде, граѓаните се информираат. Потоа тие треба да дојдат во службата „Изгубено најдено“ и да го подигнат предметот. Секој возач по враќање на автобусот во гаража го проверува возилото дали има нешто заборавено или изгубено, а најденото го доставува до службата, но и патниците, доколку најдат нешто, може да го пријават и достават до службата. Изгубените или заборавените предмети се чуваат во службата. Од ЈСП Скопје апелираат граѓаните, додека се возат во автобусите, да внимаваат на своите лични предмети, да бидат свесни и доколку пронајдат некој предмет или документ во автобусите, да го пријават и достават во службата „Изгубено најдено“.